Колку е убава оваа акција, толку и емотивно, но ме и ме исполнува, ама и ме троша многу. Од кога почнав да се занимавам со оваа донациите, секој работен ден ми почнува со проверка, нели, на кој пишал на страна порака, некој заинтересиран за донира, некој што заинтересиран, нели, да прими донација. Проверка на пратки, што секојдневно стигнуваат тука, проверка што е исправно, што не е исправно. Кај мене ептен се расширила, дури некогаш ми е смешно што сум направил, што сум постигнал сам, што е, гледате, тука сам се работи се. И склопување, и поправање, и праќање, и буквално од А до Ш цело го работам сам. Еден момент што ми останал у сечавање е студент некој од, не знам од кој град беше. Тоа беше скроз на почеток на акцијата. Дечкото се пријави со документи, со се прати што треба и успеав да соберам компјутер за, не знам, два-три дена. И му ѕвонам на телефон, викам: „Друже, така и така“, викам, „стигни си милијата“, викам, „да ти пратам компјутер“. Мислам, почна да плаче човекот, по студент да ти плаче на телефон. И некој, ај се смиривме, па вика: „Е, па, знаеш, не му се верува на луѓе, тука едноставно има луѓе, мислам, има човек што онака дава компјутери по цела држава.“ Беше некоја фамилија, мислам дека од Битола, на која што и донирав компјутер. И после 6 месеци ми ѕвонат, ја мислам ми ѕвонат за некој квар. Они ми ѕвонат за да ми го вратат компјутерот, вика: „Е, вика, некои роднини ни купија компјутер, вика, сакаме да го вратиме компјутер, вика, да ги даеш на други.“ Тоа се реткости кај нас, мислам, у нашата држава, али ете, случуваат убави работи.